Ние Битолчани не се сложуваме и сите граѓани на општината Битола, на општината Новаци, на општината Могила, на општината Прилеп. И се разбира, не се сложуваме од повеќе причини. Не можеме ние да градиме депонија во Битола. За жал, јас не знам ова влада со кој памет размислува, ако има таму нека паметни луѓе, не сум сигурен колку ги има и како, кога донесе таква одлука, бидејќи ние 40 години, колку поточно постои рек Битола, Битола. Општините што ги спомнав, до Прилеп, најголемата житница, Пелагонија, се труеме со отровен воздух и 300 хемикали од јагленот. Независно каков јаглен рек Битола, централата за производство на електрична енергија, троши, јагленот е најголем загадувач за производство на електрична енергија. Да не зборувам дека треба тоа да се еднаш за секогаш и тој јаглен таму централа што побрзо затвори и пренамени, пример, зборуваме на плин, ако е возможно, или во обновливи извори на енергија. Значи, ние не можеме да дозволиме да се гради таа депонија и нема да дозволиме. И да знае владата да си ја премести депонијата каде што нема толку луѓе што живеат, и исто каде што нема плодна почва.